Господине Хајредини, владата предмалку објави нов пакет антикризни мерки, тежок 350 милиони евра. Голем дел од мерките се однесуваат за најранливи категории, значи има финансиска помош од 1500, 3000, 6000 денари за дел од пензионерите, за социјалците, за стечајците и слично. Дали доцнеме со овој пакет антикризни мерки за помош на граѓаните? Предце и колку овие мерки се доволни да помогнат на граѓаните во оваа ценовна стампедо што ни се случува? Ако викате дали доцниме, ја би сакал да ве подсетам, а и гледачите на вашата телевизија, дека веќе се научивме со оглед дека вакви пакети се повторуваат повеќе скоро 3 години и со пандемијата, COVID-пандемијата, така се научивме на кој начин владата ги изработува и ги презентира секогаш, ми се чини, без потреба, со голема доза на популиза. И овој пакет сега, што е донесен, дефинитивно, исто така има за цело и другото, не само да укаже на содржината што зборува за тоа како и колку ќе земат најсиромашните и најпогодениот слој на населението, тука се расфалуваат со големи износи од 300 милиона и така натаму, што не е точно, дека тоа е тешко да се провери дали е толку, тешко е да се провери дека е само за сиромашните, него тоа се други ослободувања и олеснувања кога се работи за разните даноци. Што сакам овде да кажам? И пред да се расправа за ребалансот на буџетот, а нарочно со таа расправа, владата вети декларативно дека ќе скрати од најнепродуктивните ставки на буџетот и тие ќе бидат наменети за најсиромашните слоеви на населението. Тоа се лансира, се презентира пред јавноста, без да се земе врска дека после, кога ќе истече тој период, да има докази владата, Министерството за финансии, буџетската служба, дека тие и тие лани што ги остварили непродуктивни, сме ги намалиле и сега толку сме добиле и сме ги дали на тие и тие. Тоа го нема сега, ќе го нема никогаш и тука е мојата заблешка, начинот на кој влада да комуницира со јавноста. Дефинитивно, дали овие мерки ќе помогнат на овој најзагрозен слој на населението? Дали треба помош мерки за друг слој од населението, бидејќи ги опфаќа сите? Најголем дел од населението е погодено од оваа инфлација, од оваа криза. Каде грешиме и што конкретно требаше да се превземе со како конкретен пакет мерки? Доволни мерки сега која влада да е, не може. Веќе и денеска може да знаеме дека објавените податоци за поскапувањето на потрошувачката кошница и тие не се доволни затоа што луѓето, тие најсиромашните, па и сите, меѓутоа ја зборуваме за најсиромашните, секој ден чувствуваат, секој ден, дека тие видови продукти кои им се најнеокодни не растат 18 или 20, него растат 100 на 100. Така да овие мерки што сега ги најуваат, мислам дека премногу минимални се, меѓутоа исто така треба да знаеме дека тие исто така се земат од буџетот. Значи ќе мора исто така да се ќе се одразат и во буџетот. Со други зборови, немам са ја податок колку овие изнесуваат, тоа 350 милиони е едно, вика меѓу нив и тие се. Колку е износот, ја не верувам да е повеќе од 5-6 милиона, или 10 нека се, или 20 нека се. Тие рекле дека ќе штедиме 200 милиона со ребалансот на буџетот и ќе ги даваме на сиромашните. Се остварува или не се отвара тоа? Тоа програма. Тогај би биле малку повеќе парите. Меѓутоа сега да се замашкат очите со вакви износи на овие најпогодените,
тоа ми се чини дека не е во ред. Што не очекува? Не очекува ли голема сиромаштија со оглед на тоа дека платите не растат, а цените одат многу, многу нагоре? Без сумнјевање дека тоа не чека, тоа на крајот на краиштата и не може ни да се избегне. Јас реков овие денови дека на сите им е тешко, меѓутоа најтешко е во Македонија, па дури од соседните земји. Зошто е тоа така, веќе тоа е друго прашање. Секој ден читаме и пишуваме дека и во минатото не сме се однесувале како што треба. Сите влади, за да ние сега Македонија бара помош, не помош, можем да купува или прехранбени енергетски производи. И да ги купува толку скапо, еве сега, гасот што се купи за обезбедување на грејењето и други намени, ќе го купиме многу поскапо. А од друга страна, капацитетите за производството на електрична енергија не ни се способни да можат, барем тие максимално, да се користат. А да не збориме за прехранбените производи, кога само Македонија е таа, во споредба со другите соседните, непосредни соседи, најдраматично се одразува овде, затоа што сме принудени да бараме, а и да увеземе производи на храна кои Македонија, според сите природни услови географски, требаше да ги има во поголеми количини.